Градскиот фудбалски клуб Осогово на вториот контролен меч во рамките на подготовките вчера загуби од Силекс во Кратово со резултат 3:2. Поради порониот дошт, надпреварот на место на градскиот стадион се одигра на терен со вештачка трева, кој не им пречеше на фудбалерите да бидат ефикасни. Осогово поведе со голот на Коцевски од 9-та минута по прецизно изведениот слободен удар. Потоа Силекс ги зеде работите во свои раце, па најпрво изравниот пенал, за потоа да направи целосен пресврт, стигнувајќи до водство 3:1. Осогово во последната четвртина од надпреварот повторно ја презеде инициативата и намали на 3:2, но тоа беше се што направи резултатски на овој втор надпревар. Осоговци надпреварот го започнаа со Јовановски, Каралиовски, Митревски, Стојковски, потоа Спирковски, Стојков, Илиовски, Кицевски, Коцевски, Паунов, Димовски и Манов. А во второто полувреме во игра влегоа и Марајатовски, Арајатовски, Величковски, Марков, Ѓоргиев, Цетенов и Митовски.